Мене пари и слава не ме интересираат. Само пари ме интересираат. Добро вечер. Одиме во комисијата за прием на нови уставни судии. Ѓоко Трендафилов! Господа судија, добар ден. Повелете седнете. Ви благодарам. Во судството сум некој 30-тина години, пред 15 години... Добро, све тоа, окей. Кажете ми како сте со слухот, вие мене. Фала Богу, до сега е добро. Значи, знаете да слушате одлично. Беспрекорно. Окей, штом знаете да слушате, сега еден мал тест. Нема проблем. Што е ова, Ѓоко? Господине судија, ова е морков. Одлично, ова е морков. Одлично. А што е ова, Ѓоко? Господине судија, ова е истиот морков. Морков! Ај размислете уште еднашка. Ако добро може. Може. Што е ова? Класичен морков. Ништо, Ѓоко. Не поминавте на тестот. Слободни сте, можете да одете. Не га бива заставен судија, ќе ве молам да не се расправаме. Следниот ќе ве молам. Не е бива за судија. Ќе молам, поламе вратата, господине, следната. Не разбирам ништо, но... Елена Ангеловска, вие сте? Да. Повелете, господин. Ала. Најнапред да ве прашам, дали имате проблем со слухот? Не, убаво слушам. Одлично. Слушам се. Ниски, високи тонови, чак умеам да слушам и неизговорени мисли. Одлично. Значи, немате никаков проблем со послушност? Е, никаков проблем. Се слушам, се прифаќам, се оправдувам без поговор. Е, нас тоа не е многу важно. Уште еден мал краток тест. Ке молам, кажете ми, што е ова? Се морков. Точно, одлично, да. А сега ке молам, кажете ми, што е пак ова, ама ве молам, убаво размислете. Ова е нешто што... Чина морков, ама... А, господа, вие што мислите? Што е? Да се консултирам со вас прво. Што е? Ова е зелена салата, поточно марула. А, да, знаем дека. Ова е точно, ова е марула. Марула е, да, зелена салата. Одлично, колешка. Примена сте, нас токму вакви судии како вас не требаат. Видовте, уставниот суд најнапред се прогласи за ненадлежен, па потоа во средата се прогласи за надлежен. Така и морковот од морков се претвори во марула. Ви честитам, Елена Ангеловска. Добро дојдовте во нашето друштво од Неуставен суд. Честито. Благодарам. Ние ви благодариме на вас и на вашата мајка што ве родила. И госпожа, на 1 јуни да сте во 8:30 часот на работа. Фала, многу пријатно и нема да ве разочарам. Ви благодарам. Пријатно. Со среќа, Елена. Невообичаен погреб. Ја повикавме вашата ТВ екипа да го сними овој погреб. Ајде, дечки, копајте, ајде. Копаме, шефе, копаме. А колкава треба да биде дупкава, шефице? Колкава треба да биде пола на пола, пола дубина, тоа е тоа. Ајде, копајте више, ајде. Тврда оваа земја, ова македонска. А некој многу специфичен мртавец, пола на пола метро, пола дубина, ја не знам шо е ова. Ова е најспецифичен на свет, да ви кажам, барем во нашиот свет. Мал, лут, специфичен македонски. Колега, чекай се, а не е твое да кажеш каков е светов, каков е таков е, не га изкопаја дупката и тоа е тоа. Добро, колешко. Така, а венци ке треба ли ја донесе? Без формалности, тивко и без многу фама, ќе го испратиме во неповрат. Управо сте, шефе, ја од сегогаш сум ги мразал оние говори на погреби. Мислам, стварно досадно човече, кој ја почна сите да го фалат мртовецот, а тој си лежи мртов, ладен, ништо не може да ги чуе. Чекај, колега, ево. Извадите. Што е? Тоа ли е мртовецот, обичен лист? Па ја мислам нешто куче мачека закупуваме, а? Ова не е обичен лист. Ова е пржинскиот договор. Бог да го прости. Бог да го прости. Шефе, бе, како Бог да го прости? Па он е уште жив? Шо жив? По договор. Абе, како живе, кад прдне мртав, тогаш е жив. И ова е умрен, пржинскиот договор е умрен, не постои. Ајде, алилуја, готово. Алилуја. Да го закупувам, а нешто кандилце, темјанче, нешто ора. Без формалности, ај заплачете, ради реда. Чекај, колега, а на прибе договорот не е у која ќе го закупи. Мешка, не иде.
Ова погреба виден во изгроб. Има време, приме, ќе го закопаме во септември. Ајде ме плачете, ајде! Не топкай го, не топкай го, ага! Да не може да мрне! Рокади, чистки, подочњаци. Замениче? Молам, шефе. Дали знаеш зошто жените живеат подолго од мажите? Не знам, шефе. Зошто немаат жени, бе, за тоа? Па затоа ти ја јадат пензијата, шефе. Ја јадат, шефе, баре. Слушай се, слушам ли ти жени мене? Добра. Се што беше поврзано со предходниот министр Спасовски, све мора да се избричи, по кратка поста. А процедура, шефе? Па нормално, се по процедура, закон и ред. Тука нема проблема за тоа. Да не сватат погрешно, демек одмазда. Аме нема одмазда, каква одмазда? Значи, ќе си има папање. Така. Викни ја на Оливера. Веднаш. Оливера, да, веднаш да се појавиш кај шефот. Сега ќе дојде. Па ќе дојде, ами како? Ете се нацрта. Добар ден, шефе. Седи, Оливера, седи. Седи. Сега добар ден, а до среда ни добро утро, ни добар ден. Е, Оливерче, Оливерче, све гледавме ние. Нешто подочњаци имаш, а? Не проспија на ноги, а, Оливерче? Напротив, спив како бајче, не. Како бајче си спиела, Оливерче? Да. Па ти допрва ќе видиш бајче и тоа шарено бајче пајче. Како шарена револуција. Те знаеме ние што мустра си, шарена мустра. Секоја вечер си представјава, така шефе? Секоја вечер? Е па шо, беше, беше, ако сакаш да останеш да работиш и понатаму во нашето министерство, од сега па наредната година само втора смена ќе работиш. Аман бе шефе. Нема аман! Ете ти го сајао. Ај сега, налево круг и путуј. Леле, какви сте ви шуви? Путуј! Викни го оној ставре се. Ставре, веднаш. Викни го. Ставре, веднаш да се појавиш кај шефот. Веднаш. Сега ќе дојде шеф. Ќе дојде, ќе дојде. Здраво, шефе! А сега здраво, шефе, а? А до среда, ни добро утро, ни добар ден! Е, ставре, ставре! Шо се скиселил, а? Магационер. Или кафе кувар. Кафе куварка. Кафе куварка го направи. Немојте, шефе, немојте! Ајде, беге таму, бриши. Магационер ќе видеш утре. И биде задоволен со ова што ти го давам. Ставре, го правиш маш. Браво. Слушай се, се што е на сајтот на Министерството, кај што се појавува на Спасовски, бриши! Бриши! Шефе, ќе бришам, ќе бришиш. Да не се свати погрешно, многу тврдо одиме. Па нема ти тврдо да го бришиш. Нежно по тастатура. Нежно! И дили! Нежно, шефе, име, нежно, нежно! Дили! Так, дили! Оти... Го избришам Спасовски, толку нешто сум го избришал, шефе! Сите ќе ги избришаме. Сите ги избришаме. И ќе ги избричиме на СУО, мамицата ни на Соросоја. Не знаат они со каква банда си играат, војна. Е, ќе дозна! Само нешто. Нешто, нешто, многу нешно, шефе. Црц, дили. Миле, миле. Викни го ми. Миле. Миле, веднаш да се појавиш кај шефот. Си имаат луѓето маки со нас. Браќа! Е? Што да правиме со македонци, бе? Не знам, Мендух, не знам, не знам. Па кој жив на светов знае што да правиме со македонци? Па погледнете ги какви се. Се лажат еден со друг. Договор не може да постигнат. Не можат. Па човече, кај да е ќе дојде време, они ќе почнат да се тепаат еден со друг. А, јог вала, они се неспособни, некадарни и меѓу себе да се степат. По. Не викај два пати, Мендух. На времето као гулави се кокале еден со друг. Е, тоа било на времето. На вилици сега се јаки, ама со празни гаки. Нема, нема, нема. Нема. Абе, не ми е гајле мене за македонците, бе. Абе, тапкаме у место, нема ЕУ, нема НАТО. Е, да. Ние две и пол држави направивме, они пола држава не може да состават. А да си направим и трета? А, не, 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 рано е, рано е.
Не. Але, како рано? Рано е. Па види колка ви деца имаме. И они на истите глупости да ги трпат. Знам и во право си. Ама, ние си имаме шефови. Шефовите кои ќе кажат да се отцепиме тогаш. Сега за сега шефовите кјутат и ние ќе си кјутиме. Добро. Аха. Значи тендерче ваму, тендерче наму. По. Магарето лета, дружбата со ВМРО да цвета. По. Нека цвета додека не расцвета како тиква. Е кога ќе пукне тиквата, после ќе му ја мислиме. Живела Западна Македонија. Таа ни е сигурна. Така. А за ова другово тикварскиот дел, отам потам, ќе видим. Така. А, живела Западна. Наша делегација отиде во Рим. Бонџорно, падре! Бонџорно! Бонџорно, синьори, коме стаје? Стаје, io дио, non parlare italiano, no. No? Speak English? Not very well, maybe my colleague, you speak English? Not very well. No. Parlez-vous français? Nicht. From where are you? Gentlemen, we're Macedonian делегација. Macedonian делегација? Yes. Па јас знам да зборувам македонски, зошто не кажавте и досега? Попе, да не назисаш ти малку нас? Не, македонскиот народ, тој е небесен народ. Македонскиот јазик е небесен јазик. Македонската земја е библиска земја. Ние овдека во Ватикано учиме француски, латински, англиски и обавезно македонски. Па ние сме ти биле вера сила! Па не сме знаеле! Се возбуди. Добро, и што треба? Зашто сте дојдени, чеда мој? Знаете, попе, ние малку грешевме и еве, дојдовме кај тебе да си купиме по некоја индулгенција. За да одиме во рајот, знаеш. Како на времето, ние ви даваме на вас пари, вие ни давате на нас от таа индулгенција, ни ги простувате гревовите, ние во рајот, вие ни лук јал, ни лук мирисал. Ама чеда мој, индулгенција нема веќе 4 века. Како може да нема, попе? Нема. Па дај види таму по джебовите пробуричка да не најдеш некоја индулгенција, ќе ти платиме. Чекајте да видам. Една за мене, една за колегата и за Гранде Падре во Скопје што е. Да. Три ни треба. Најдов некои листови тука. Оп! Индулгенци! Една, две, три. Таман, три ви треба, така? Така. Одлично. Најдено. Ајде, чеда мој, сега искрено да ми одговорите. Крадевте ли? Охо! Правевте ли дол од лидерот? Лажевте ли? Местевте ли избори? Чу! Не да местам. Епа вака, чеда мој, големи гревови сте правеле. Ако сакате да ви ги простам и да ви дадам индулгенции, ќе треба да платите по 8000 евра од човек. Секој грев чини по 2000 евра, 4 грева по 2000 евра, 8000 евра. Значи, вкупно, 3 по 8, 24000 евра. Много бе, 8000 под човек, почеве, много е тоа. Па тешки ви се гревовите. И што е много? Што е много? Па ќе одите во рајот? Попе, па ние на некој начин веќе сме во рајот. Добро бе, не се расправи со попе. Попе, знаеш ли кој не прати на нас да ти кажам? Кажем. Кој? Ѓорги Иванов! Yes. Па го знам Ѓорги Иванов, тој беше минатата година во Ватикано. Многу хумориста човек, сите ни изнасме. Тој Ѓорги Иванов, нас двајца аболицијаре. Аболицијаре? Yes. Па зошто, бре, дечки, не кажувате веднаш мајку му стара? Значи, ќе ви дадам 50% попуст заради тоа што ве пратил Ѓорги Иванов и уште 25% затоа што имате аболицијаре. Супер! Вкупно 2000 евра по човек, со 6000 евра ќе завршиме работа. Алалда ти е, попе. Тачно 6000 евра имаме во торбава и уште една 500-ка да се почастиш. Грација на тебе, падре. И сега сте безгрешни
како душичка од бебенце. Еј, грација, падре, грација! Грација, туту и фрути, падре! Сега се враќаме во Македонија и почнуваме се од почеток! Алилуја, алилуја! Вива, Ватикан! Вива, вива! Тој најпрво разговараше со Груевски, а денески со останатите тројца лидери. Со Хајндол разговаравме за политичката криза. Заеднички ја разгледавме политичката ситуација во Македонија и во однос на изборите на 5 јуни сметаме дека не би било добро да се одржат поради имиџот на нашата земја. Значи 5 јуни. 5 јуни. Ви благодарам господине Али. Додека имаме вакви цврсти политичари, гајле си немаме. Прц, прц, прц. Све су измислили, мамо и јебе. Немаш кај то. Данке, дојчлан, данке, данке, дојчлан, данке. Сега. Стопирани се сите действија што произлегуваат од одлуката за распуштање на собранието, вклучувајќи одлуката за распишување избори на 5 јуни. Избори на 5 јуни нема да има. Знаеш каква е ситуацијата кај нас? Додека не се створат услови СДСМ да тепа на избори, нема да има избор. Значи се слушаме во август. Ајде, ајде. Брзо се на ер. Пате среќата е, пате. Апелирам да направиме разлика. Еве да започнеме со тоа што е младо, а што е старо. Во Македонија се потребни здрави, прави, млади луѓе. Ние тие луѓе ги имаме. Абе едни стройни младичи и омладинки, што да ти кажам. Пишува на блузата, тоа е тоа што така да го кажеме. Моја пауза со топли обрки истекла. Довиѓење. Довиѓења. Да го исчистиме тоа што некои наши граѓани, не знам дали можам воопшто така да ги наречам, уништуваат убавата во нашиот град. На срцу ти пише. И додека едните чистат, другите бојат, третите користат. Направивме тендер за одржувањето на овие споменици, избрана е компанија за одржување. Македонска демократија. Надпревар во кој што има само еден конј, трка со еден конј, се знае како ќе заврши. Ти спаваш, а конј иде. Тој никогаш не спие. Ви Илија Сугруевски? Еш, тој све банда душа. Не само американците, него, цела Европа. Сите против нас? Сите се против нас, како трн во око сме. Се против нас. Пронајдовме вестници од 24 април и 4 мај 1966 година. Не са во библиотека, туку во приватен посет на човек кој се срами од камера. Како и да е, беше возбудливо да се види вестник кој во себе впил половина век. Се работи за Љубљанско дело, а темите се повеќе од јасни. Тито, социализам, пролетери, СФРЈ. И читајки така, ни кликна идеја. На времето беше ритуал читањето вестник. Кафенце, цигарче и моташ листови со информации, читаш меѓу редови, размислуваш што писателот сакал да каже. Како е денес? Дали купувате вестник? Не. Од кога немате купено вестник? Па може 10 години. Испазарено е се, дали купивте вестник? Вестник не.
Зошто не купувате Весник? Не купуваме Весник затоа што слушаме на телевизија се што треба. И во Весник исто има. Ето, очите сум слаба за читање и не купувам. Редко некојаш. Не купувам Весници. Дали некојаш, например, татко ти ти рекол, еја ти 15 денари, оди да ми купиш Весник? Не. А си читал некојаш онака да пролисташ Весник? Газета? Не. Де, не читал. Колку години имаш? 14. Господјо, кога последен пат сте купиле Весник? Па не се сеќавам. Во неделата колку пати купувате Весник? Два пати. Па два до три пати, не повеќе. Два до три пати. А во месецот? Па може 5-6 пати. Кога последен пат сте купиле Весник? Па, не знам да ви кажам, може пред една година и више. Весници, да, обавезно. През недела купувавме порано секој ден, али сега за викенд обавезно. Па ако ми донесат, може секој ден да взимам. Секој ден. Ако не ми донесат, може 10 пати само месец. Или 5 пати, или 3 пати. Кога последен пат сте купиле Весник? Па да речем, после нова година имам земен на 3-4 пати. Повозрасните се информираат преку телевизија. За младите, интернетот е закон. Кристина Аврамовска продава Весници. Колку Весници во денот продават? Минимум, максимум 15. Кои луѓе купуваат Весници? Повозрасни или помлади? Повозрасни. Че обично пензионери? Да, така. Влае е голема населба. Еве и оттаму информација како оди продажбата на Весниците. Моменталната ситуација е ваква. 100 и нешто Весника од сите. Пред 4-5 години продававме по 250, да речам, вака. Интернет порталите се составени од редуцирани редакции, со драстично помали трошоци, што ќе каже нема хартија, нема печатница, нема дистрибуција. Бесплатни се и ти влегуваат дома преку компјутер, лаптоп, телефон. Едноставно, ќе дојде ден кога Весниците ќе ги снема, исто како што веќе се пензионираа грамофонот, статичниот телефон, CD-плеерот и така натаму. Секое време си има своја приказна, а во ова, за Весниците се помалку простор. Тоа е. Аквадукт е канал кој служи за пренос на питка вода од едно место на друго или по денешни критериуми тоа е водовод. Аква на латински значи вода, дучере значи спроведува и тоа е тоа. Спроведување на вода. Замислете, аквадуктите ги имало уште во античко време, а најголеми меракли за нивно градење биле римјаните. Кој знае, знае, а кој не знае да му кажеме. И ние си имаме аквадукт, и тоа еден од трите најсочувани на Балканот. Кога одите кон Приштина, на првиот семафор во Визбегово вртите десно, и потоа на првата раскрсница пак десно. Возите едно 300 метри по Румби Тумби и стигнувате до Скопскиот аквадукт. За ова ремек дело има три теории. Дека е направено за време на римјаните и легендарното Скупи. Втората теорија е поврзана со царот Јустинијан и населбата Јустинијана Прима, што води кон Таор. А третата предпоставка е дека аквадуктов е конструиран за време на Отоманското царство, за потребите на големиот број турски јавни купатила. Како и да е, импресивна е оваа слика со зачувани 55 лакови во 386 метри должина и 16,5 метри височина. Некогаш, овој канал за чиста вода бил цели 9 километри и носел H2O од Скопска Црна Гора до центарот на градот. Сето ова било во употреба до 18. век. Е, ова е културно наследство, ама наследство кон кое сите се однесуваат во стилот «Баш ми е гајле». Има една реченица која вели «Да ти падне секирата во мет». Што би значило тоа? Па, кубава ти иде животот. Среќа. Берекет. Берекет. И се погодила работата? Да, се погодила работата. Среќа не клас. Радост? Па и радост, и среќа, убавлина, тоа да ти падне. Фина ама жена, пади, на пример?
Ај. Во брак убаво ти оди, ти паднала секирата во мед. Така? Да. Да ти падне секирата во мед, што значи тоа? Среќа. Тоа е среќа убавина, не паѓа. Не паѓа сегде. Каму да падне? Како ќе падне кога е вработени да. У криза, ситуацијава лоша, како? Не паѓа у такви луѓе. Тука се поставува прашањето. Зошто секирата да ти падне во медот? Па ние не јадеме мед со секира, туку го јадеме со лажичка. Значи, по-логично е да кажеме да ти падне лажичката во мед. Со лажица мед ќе јадеш, со секира. Која секира? Па не можеме, така вика народот, да ти падне секирата во мед. Народот више не знае шо вика. Ние не јадеме мед со секира, со лажичка јадеме. Зашто не викаме да ти падне лажичката во мета, не секирата? Дали лажичката, дали секирата, не е битно. Нека падне нешто, ама не паѓа, тоа е проблем. Тоа е проблем. Вишто не треба паѓа. А кај паѓа? Кај политичарите, кај тие, кај нив паѓа. Они го лижат медот цело време, а? Па кај нив, кај нив паѓа и срецата и медот паѓа кај нив. Секирата и лажицата. Море и вискито паѓа кај нив? Све, бога ми, се. И тендерите паѓаат кај нив. Ама зошто секирата? Ние со лажичка јадеме мед, не јадеме со секира? Е, ту баш не знам да ви кажа. Е, тука е сега проблемот. Има одговор на ова прашање. И тој ќе ви го кажеме веднаш. Пред векови и векови немало кошници, немало медари, туку имало само пчели и див мед. Во тогашно време, човекот си поставил задача да го пронајде медот каде што дивите пчели го обработувале. А тие го обработувале и го ставале по стеблата на дрвата. Имено, ќе нашли некоја шуплина и тука ќе го ставеле произведениот мед. Тогашните во наводници пчелари се качувале по стеблата на дрвата, зимале секира во рака и проверувале каде е медот. Онаму каде што била шуплината преполна со мед, стеблото едноставно ќе испукало, а секирата ќе паднала во медот. Од тогаш е настаната поговорката да ти падна секирата во мед. Ете така, расчистена е уште една дилема. Ви посакуваме помалку секирации, а повеќе секири во мед. На 24 мај го славиме споменот за светите браќа Кирил и Методи. Биле родом од Солун, од угледните и богати родители Лав и Марија. Постариот брат, Методи, како офицер, поминал 10 години меѓу македонските Словени. Потоа се оддалечил на гората Олимп и се предал на монашки подвиг. Таму подоцна му се придружил и Кирил. По известно време, хазарскиот цар Каган побарал од царот Михаил проповедници на верата во Христос и тогаш биле пронајдени и испратени овие двајца браќа меѓу хазарите. Тие го крстиле царот Хазарски и неговиот народ. Потоа се вратиле во Цариград, каде што ја составиле словенската азбука од 38 букви и почнале да ги преведуваат црковните книги од грчки на словенски јазик. На повикот царот Ростислав отишле во Моравија и таму ја распространиле и ја утврдиле православната вера. За нивното просветителство се дознало во Рим, па биле повикани од папата каде и заминале, но таму во 869 година Кирил се разболел и умрел. Тогаш Методеј се вратил во Моравија и до 885 година кога починал ја ширал Христовата вера меѓу словените. Потоа, неговите ученици, Климент, Наум, Гораст, Сава и Ангелари, го преминале Дунав, се спуштиле на југ во Македонија и продолжиле да работат меѓу словените на истото просветителско дело што го започнале Кирил и Методи на север. За многу години. Андреј Насевски боледува од хередитарна атаксија со неуропатија, кардиомиопатија и сколиоза. Необходно е да се направи трансплантација на матични клетки. Операцијата треба да се изврши во Кина и чини 30.000 евра. Доколку сте во можност, помогнете на следниве телефони: 070 143 116, 075
1-43-468 и 077-143-468. Низ мојот живот поминуваат многу будани. Само јас останувам. Пријатно.